се доближува новогодишната ноќ, сите веќе знаеме каде ќе ја дочекаме новата 2017 година. Остануваат последните подготовки, оние во делот на естетиката. Кои се барањата на жените, ќе дознаеме од собственичката на Афродита Ес, Сузана Блажевска. Вие веќе 20 години се грижите за убавината на женската популација. Кои се вашите совети за овие празнични студени денови? Во овие празнични студени денови, најнапред би дала совет за да се заштити лицето. Затоа што од ниските температури, загаденоста на воздухот, кожата го губи сјајот, се наталожува со одбрамбено, со еден мртов слој. Стебелен слој, кој е потребно малку да се исполира, значи тоа може да се дојде на еден професионален третман, да се направи еден абразивен третман, да се извади она стара кожа, да се потигне на ревитализација на нова кожа, при тоа да се внесе малку субстанции, значи еден биолошки третман, кај што има серуми, ампули, креми, масажи, значи да се хидрира кожата и да се потикне нејзина обнова. Значи кожата првенствено треба да се заштити како на лицето, така и на раците, нели тие се постојано изложени и да се спречи предвремено сушење, затоа што губење на влагата е и главен причинител за предвремено старење. Би требало фризурата да е средена, потоа шминката и ноктите. Мислам дека тоа е една... Тие се три главни работи кои би требало секоја жена да ги направи, не само за новогодишната ноќ, тоа е потребно постојано, а оваа ноќ, бидејќи е посебна, нели, ќе блиснеме во ноќта што блиска цела ноќ, и потребно е, навистина, да биде уредна и средена. Околу трендовите за фризурите, ова година се препорачува, значи, некои лабави репчиња, потоа лабави пунџи, кои одговараат на секоја пригода, потоа модерно е и многу виткана коса, обично тоа може оние жени што имаат права коса, па за промена да направат ситно на виткана, горе да биде малку поизмазнета, а долниот дел да биде, таа уште се нарекува и диско фризура, значи се препорачува за младите, убаво изгледа и тренд е тетоважа на коса. Но тоа не е тетоважа во буквална смисла на зборот, него таму каде што има патец, да има малку светки. Светки или звездички кои може со лак да се залепат, или некој прамен кој ќе се фати, на тој прамен да се нареди. Значи тоа би било многу убаво. Се што е светкаво, посветкаво и најсветкаво е многу модерно за оваа ног. Доколку велината нема такви елементи светкави, тогаш се препорачува или на коса, или на ногти, или на шминка, на мейкап. Без разлика како ќе биде шминката, дали класична, дали смоки айс, убаво ќе стои некоја звездичка залепена, затоа што оваа ноќ дозволува да бидеме сите онака во добро расположение и светките се многу актуелни. Која е разликата од секојдневната шминка и шминката која се користи за ваквите прилики? Разликата е што треба професионален мейкап да се направи. Значи, ова е најдолгата ноќ и шминката треба да трае. Значи, без разлика кој каде ќе слави, значи, шминката треба да издржи. Тоа е, кога кажувам, професионална, значи, убаво е да се дојде кај нас и професионално да се погрижиме за нив. Но кога тоа сами би го правеле, значи, мора да има прво крема, па потоа подлога од течен мейкап, а потоа се оди со контуринг, значи малку тие се густи, каде што се контурира лицето, и преку нив да се заврши со камена, за да се матира обично тезоната, и на крај се завршува, зборувам општо за лицето, на крај се завршува со таа во прав, таа е финиш пудра и му дава на лицето еден убав брашунест. Да, онака без сјај, а убаво матирано лице. Кога така би се нашминкале, верувам дека ќе издржи цела ноќ. Се друго што ќе се стави малку, значи нема да издржи. Како треба да се негува кожата во овие студени временски периоди? Па потребно е да се стават креми кои содржат повеќе липиди.
Зато што хидратантните креми се малку слаби за во овој период од годината, потребно е кремата да биде и малку масна, или па доколку е комбинирана кожата или масна, па не можат масни креми да стават, да се земе дневна и ноќна, значи дневната да биде влажна, а ноќната масна, додека со сите други нормална и сува кожа, препорачливо е да се става малку масна крема и кои се одржат, значи повеќе витамини и обавезно мейкап. Значи на тој начин уште еден слој се штити кожата од студовите. Сузана, ти благодарам што издвои од твоето време и што ја прифати понудата да бидеш дел од информативното издание на телевизија Нова и ти благодарам и за препораките што ги упати до нашите гледачи. Се надевам ќе ги послушате препораките од Сузана и ќе ја истакнете вашата природна убавина и секако ќе ја заштитете кожата од овие студени денови.